Ја представуваме новата мода со Максим. Може? Сам се избори. Као прво има протоколна марама на вратот, поточно кафеава. Ой, ја мислех протоколна. Значи, кафеава марама, розова мајчка со марама, со црвена марама на левата рака, скинати панталони, портокала на десната нога и му фали една патика на левата нога. Вака си те луѓето сакаат. Јако носиш женска бујка. Не мислам дека си... Најновата мода може се и троти не да бъде. Најновата мода, бунтинианци знаци на раката не ви пречат. Најновата мода можете кога сакате до веселе одите. На моментот бев до веселе. Најновата мода не знаете да седите на стол. Под најновата мода можете и да се паркуришате. Најновата мода не знаете да одите правилно. Дека немате една патика. Правилно. Најновата мода, можете да безплатно да им ги чисти да прозорците што се отворени на комшии. Бескотенец! Да ти давам книга. Чекај да земам. Не немам многу контрола. Новата мода ќе ја возможува да одите под зидови. И да падете. Имате замислената базука. Или пак стапот, че ништо не ви користи. Сакаме да ви информираме, бидејќи мојот моментален камерман, Певчев, што ми го покажува убавиот прст, му се очи од снимање и бара да го платим со благо. Така да бараме ново дете за снимање и не е Стефан. Стефан не му се снима. Му се очи. И така да за последен пат. Крај! Крај!